Православните верници го одбележуваат Велики петок во знак на сеќавањето на денот кога Исус е распнат на крстот. Тоа е ден на голема христијанска жалост и се одбележува со строг пост, воздржување од веселби и прослави, а во народната традиција е ден кога не се работат поголемите работи во полето и домот. Овој ден се смета за најтажен ден во христијанството и на овој ден се служи литургија во црквите. Од Велики четврток до Великден не ѕвонат ѕвоната во црквите, бидејќи ѕвоната во православната црква претставуваат радост. На Велики петок треба да им се помогне на оние кои имаат потреба од помош, да се посети и негува болниот, а изгубениот да се упати на правиот пат. Воскресението на Исус Христос ги соединува светот и рајот, а рајот постои во луѓето по покајанието, давајќи надеж дека живеењето во покајание не е залудно живеење. Гледајќи на крстот, гледајќи во гробот, кој во Христовото погребение бил гроб на очаяние и тага за сите, но Христовиот гроб конечно ќе стане извор на радост и живот вечен. А така и ние, гледајќи како Христовиот гроб станува извор на животот преку неговото воскресение, да веруваме, да се молиме и да се надеваме дека и ние, кога ќе дојде времето на второто Христово воскресение, со нашите најблиски и со сите луѓе ќе воскреснеме од мртвите, за сите да добиеме според нашите дела. Оние што правеле добро ќе воскреснат за живот вечен, а оние што правеле зло ќе воскреснат за суд и осудување. Амин.